Колега, сме за покачување на плати. Немаме, и вие во претходниот состав, кога ги кажувавме овие 5 до 10%, го правевме тоа и ги покачувавме за 5% платите. Тоа нема, ама апсолутно ништо со забелешките за овој буџет. Капиталните инвестиции, ова ви е во образложението и од буџетот е ова. Буџетот ни е даден на сите и сега ќе ви кажам кои се тие. Значи, продолжување реконструкцијата на железничката пруга на коридор 10, финансиран од заем од ЕБОР. Значи, тоа е капитални. Ова да го знаат и да го слушнат граѓаните. Продолжување на реализацијата на коридор 8, делница Куманово, Лјаковце, Крива Паланка, финансирано од ЕБОР. Тоа се сите проекти кои ги започнавме. Продолжување на активностите околу изградбата од национален гасоводен систем. Продолжување изградбата на водоводните и канализациони системи преку КФФ банка. Поддржување преку ИПА средства, тирзовите, кои беа силно критикувани, таму каде што се создадоа инфраструктурни услови за да можат сите тие странски директни инвестиции да дојдат и за да се остварува поголем извоз од 8,5%. За тоа говорам. Продолжување на проекти, да. Меѓутоа, каде е вашата креативност? Дали имате нов проект? Дали имате некоја градинка да ми кажете овде каде сте отвориле?